Дали оддалеченоста на казината и обложувалниците може да ги отргне младите од игрите на среќа? Еден од методите за одвикнување на младите од билтените и коцката е овие објекти да бидат што подалеко од образовните институции, вели за Канал 5 пратеникот на ДУИ и Опалими, кој е еден од предлагачите на новиот предлог закон за игри на среќа. Во него се предвидува казината и обложувалниците да се оддалечат од училиштата, факултетите, библиотеките, градинките и домовите за згрижување на деца на најмалку 500 метри. Али ми вели дека во многу градови почнале да се отвораат казина и обложувалници пред дворовите на училиштата, практика која не соодвествува со процедурите кои се веќе воспоставени во поразвиените држави. За дел од граѓаните причината поради која младите се обложуваат е големата сиромаштија. Па најверојатно поради сиромаштијата. Сиромаштијата ги тера да се коцкаат повеќе. Мислам дека така ќе дојдат до повеќе пари. Што треба државата да направи за да се намали овој тренд? Па да наоѓа работа за младите, да има вработување, да има убави плати. Затоа што немаат работа. Но не е само сиромаштијата причината поради која тинеџерите посегнуваат по коцката и билтените, туку проблемот опфаќа по големи размери, вели професорот по социологија Илија Ацевски. Според него, интересот на младите нема да се намали само со оддалечување на казината и обложувалниците, туку потребна е поголема едукација за штетноста од игрите на среќа. Зависта која се создава од играта на среќа е голема, не? Дури се предпоставува дека е поголема од некои други зависности. Тука лежи некоја, како би рекол човекова немана, некоја карактеристика во смисла дека ако вие можете да ги решите вашите проблеми со еден потез, и дека тој еден ден мора се случи, а тоа ќе се случи ако постојано играте, ако постојано вложувате во тоа, и се до оној момент додека бидете обземени во таа и влегувате и тука излезате многу тежок. За потврда на оддалеченоста ќе бидат задолжени општините на чија територија се наоѓа просторијата, но сепак останува и прашањето дали со овој предлог ќе се стави клуч на делот објектите, како што стравуваат делот инволвираните во овој бизнис.